вечер следите уште едно издание на емисијата Live Cover. Ова е специјално издание на оваа емисија кој ќе биде посветено на легендата на рок и блуз музиката, легендарниот гитарист, композитор и пејач Ерик Клептон. Вечерва, заедно јас и мојот колега Тони Василев. Тони, здраво. Здраво, Иле. Ќе пробаме да го обработиме Ерик Клептон и да направиме еден така наречено трибют за овој великан на рок и блуз музиката. Тони, најпрво со тебе еден мувовет. Пред да почнеме да свириме, мора да те прашам како ја ти засака музиката и што е оно што те потикна да ја свириш, да свириш еве на овој инструмент како што е пијаното и воопшто да ја засакаш музиката. Па, од мали години. Дали имаше влијание од твоите родители некој? Да, големо влијание. Некој поклон како на пример? Да, сум изразил некоја желба за на 5-годишна возраст за некоја мала хармоника. Исто така од предци, така да кажеме, родители. Дали се занимавале со музика? Да. Доста од моето семејство се. Значи музикално е тоа семејство. Да. Има влијание сепак фамилијата за Точно. Твоето музичко и искуство и образование, така? Големо влијание, меѓутоа и желба, кажано и сам. Сам, така. Да. Навлезеш во Кога почна да свириш еве на пример пијано, да кажеме? Пошто бидејќи знам дека свириш на повеќе инструменти, меѓутоа твоја специјалност е пијаното, кога почна да свириш на пијано? Официјално пијано, второ одделение, кога официјално музичко училиште, нижо музичко, така. И тогаш пијано. А пред тоа онака аматерски хармоники, од се по нешто и да се по нешто. Се бараш и се најдеш. Така речено. И како што почна второ одделение, до ден денес. До ден денес свириш. Главно со пијано. Бидејќи ние заедно свириме, јас те познавам доста добро. Да, колеги. Ке може да се уверат и гледачите вечерва кога ќе го свириме Ерик Клептон. Ти си професор по пијано во средното музичко училиште, така? Да, во ДМУ Сергеј Михајлов Штип. Поздрав до сите колеги и ученици воедно. Така. Дали има талентирани деца за музика кои понатаму ќе продолжат да се занимаваат исто така со музика? Па има, има. Ако се правилно усмерат, а мислам дека на тој пат. Македонија секако има талентирани музичари. Да, голем дел од нив се талентирани. Еве ние вечерва ќе свириме песни од Ерик Клептон. Значи тоа е англиски, роден во Англија сепак, но сепак кариерата ја продолжил во Соединетите Американски држави, има свирено во повеќе бендови, кариерата ја започнал во 1966 година во неговиот прв бенд кој се вика Крим. Значи тоа е неговиот прв бенд, потоа продолжува во Yardbirds, Derek and the Dominoes и така натаму продолжува со соло кариерата од 1972 година, 50 години активен на музичката сцена. Ние вечер одбравме 10 композиции легендарни теми кои што ќе ги освириме од Ерик Клептон и првата тема е една доста позната композиција која што носи наслов Лейла, композиција која што е издадена во 1971 година од кога Клептон беше член на бендот Derek and the Dominoes. Значи, може да ја слушнеме Лейла, меѓутоа во акустична изведба, секако со пијано и со гитара. Ајде да слушнеме како ќе изгледа тоа. Before your man had let you down,
like a fool, I fell in love with you. You turned my whole world upside down, Layla. You got me on my knees, Layla. I'm begging, darling, please, Layla. Darling, won't you ease my worry, my heart? I tried to give you a situation before I finally go and see. Please don't say you will never find a way and tell me all my life's in vain, Layla. You got me on my knees, Layla. I beg you, darling, please, Layla. Darling, won't you ease my worry, my heart, Layla. You got me on my knees, Layla. I beg you, darling, please, Layla. Darling, won't you ease my worry, my heart. Вечерва мој гостин е Тони Василев, со кој заедно го обработуваме, односно правиме еден трибют за великанот на рок и блуз музиката Ерик Клептон. И следната композиција која што ќе обработиме датира од 1996 година, од албумот на Клептон кој што носи наслов Феноменон, инаку песната носи наслов Change the World. Беше добитник оваа песна на наградата Греми за најдобра композиција токму во 1996 година и вечерва ќе отсвириме токму ова тема Change the World. Change the world.
Следната песта која што ќе отсвириме датира од 1977 година од албумот на Ерик Клептон кој што носи наслов Slow Hand. А песната е посветена на неговата долгогодишна љубов Пети Бојд, невозвратена љубов. Инаку Пети Бојд е жена на Џорџ Харисон, легендарниот гитарист на Битлси. И токму оваа песна, која што е посветена на Пети Бојд, ќе отсвириме вечерва, темата носи наслов, повторувам, Wonderful Tonight. I said yes, I feel
tonight. I feel wonderful because I see the long love right in your eyes. And I wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I got aching hands. So I give her the car keys. She helps me to bed, and then she tells me as I turn up the light. I said, "My darling, wonderful tonight." I said, "My darling, you were wonderful tonight. Следната композиција која што е посветена на Ерик Клептон е неговата легендарна композиција која што датира од 1991 година од албумот Rush, која што носи наслов Tears in Heaven. Инаку оваа композиција е посветена на неговиот син, кој што починал на 4 годишна возраст, неговиот син Конор, доживел трагична смрт, паѓајќи од 53-тиот кат на зграда во Њујорк. Оваа композиција, веднаш од кога е издадена 1994 година, е number one на топ 100 билборд чартот во Соединетите Американски држави, а исто така е број 1 и во Велика Британија. Во чест на синот на Ерик Клептон и во чест секако на Ерик Клептон, вечерва Tears in Heaven. Time can break your heart.
have you begging, please, begging, please. Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Would you know my name if I saw you in heaven? Would you be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong. Следната песта која што ќе отсвириме со Тони датира од 1923 година. Ерик Клептон ја става на неговиот албум со Derek and the Dominos 1971 година. Темата е напишана од Джими Кокс и носи наслов Nobody Knows You When You Down and Out, а најголема популярност достигнува во 1929 година кога ја изведува Беси Смит. А вечерва ја слушаме изведбата од 1971 година со Derek and the Dominos и секако Eric Clapton, Nobody Knows You When You're Down and Out.
while shall I live of a millionaire? Spend all my money, I just didn't care. To call my friends for reminding a time, bought by the liquor, a champagne and wine. Oh, nobody knows you when you're down and out. In your pocket, not one penny. As for the friends, you don't have any. When you be back on your feet again, everybody wants to be your long lost friend. I said it straight without any doubt. Nobody knows you. Nobody knows you. Nobody knows you when you're down and out. Oh, yeah. Следната композиција која што ќе отсвириме датира од 1999 година и направена за саундтракот на филмот Смртоносно оружје број 3 со Мел Гибсон и Дени Гловер. Ерик Клептон во оваа композиција соработуваше заедно со Стинг и темата носи наслов It's Probably Me. The stars look down. You hurt yourself on a cold, cold ground. You wake the morning in a stranger's cold. No one would you see. Ask yourself, watch for me. My only friend, who could it be? I have to say it. I had to say, but it's probably me. When a belly's empty and a hunger so real, you're too proud to beg, you're too dumb to steal. You search the city for your only friend. No one would you see. Ask yourself, watch for me. A solitary watch to speak out and set me free. I hate to say it, I hate to say it, but it's probably me. We're not the easiest person I ever got to know. Where it's hard for us both, but as feeling shows, I will say, let you go, you only make me cry. Yeah, it's one guy, just one guy, lay down his life for you and die. I hate to say it, I hate to say it, but it's probably me. Go down, it makes no sense. A solitary pain in your defense. A jury's out, and eyes will get true to make me see. If it's one guy, just one guy,
laid out his lies for you and I. I had to say, I had to say, it's probably me. I had to say, I had to say, but it's probably me. I had to say, I had to say, but it's probably me. I had to say, I had to say, it's probably me. Следната композиција од Ерик Клептон датира од 1989 година од неговиот албум Journeyman. Темата беше број еден хит на Билборд чартот во 1990 година и носи наслов Bad Love.
последната композиција која што ќе отсвириме за вечерва датира од 1973 година, тоа е тема која оригинално ја изведе Боб Марли и неговиот бенд The Wailers и која носи наслов I Shot the Sheriff. Ерик Клептон година дена подоцна, значи во 1974 година, ја преработи оваа песна во негов се разбира стил и ја стави на неговиот албум Ocean Boulevard. Вечерва заедно со Тони ја свириме I Shot the Sheriff. Thank you.
беше се во издание на Live Cover во кое го обработивме легендарниот Ерик Клептон. Вечерва мој гостин беше Тони Василев. Тони, благодарам што беше мој гостин вечерва. Да, фала на поканата. Поздрав за сите гледачи. Мило ми беше што обработивме интересна емисија. Така, навистина не е лесно да се преработи еден ваков легендарен музичар. Легенда живо, да. Се надевам дека и во наредна прилика многу скоро ќе обработиме некој нареден легендарен артист. Тоа беше се во Live Cover. Слушајте на Угода FM, гледајте на каналот на Угода FM на YouTube, а исто така и на телевизиите Iris, од Штип се разбира, Здравкин од Велес, Визија од Прилеп, Орбис од Битола и Канал 8 од Кочани. Чао!